Ова што веќе го гледате во кадар се головите кои ги постигнаа Александар Георгиевски и Ангел Вучевски, погодоци кои му донесоа нови три бода на фудбалскиот клуб Брегалница, а кои беа постигнати во рамки на вчерашниот дуел со екипата на Карбинци, надпреварот 13-тото коло од третата македонска фудбалска лига Исток. Гледачите кои присуствуваа на вчерашниот надпревар уште еднаш имаа можност да проследат одлична представа на делчевските сини, а нашите момчиња беа оние кои ја имаа целосната доминација на надпреварот, која беше кронисана со одличните два погодоци. Првиот постигнат пред крајот на првиот дел, кога по одлично нафалената топка Александар Георгиевски со глава ја смести во десниот горен агол на противничкиот голман, додека вториот гол беше ремек дело на Ангел Вучевски, кој по одлично додадениот пас од својот соиграч од 25 метри прецизно стрелаше на местото каде се спојуваат гредата и дирекот, постигнувајќи ретко виден еврогол. Во ова 13-то коло и останатите кандидати за влез во второлигашкото друштво освоија 3 поени. Екипата на Баби службено го добија на преворот против екипата на Младост со 3:0, додека Стибо исто така оствари домашна победа над тимот на Работник со 2:0. Во надпреварот за бегство од дното Фенерджиите Зрновка и Малеш во надпревар со многу голови одиграа нерешено 3:3. По ова коло неизвестноста продолжува да расте, бидејќи во врвот на табелата нема промени, а сеќе се знае во наредното 14-то коло кога се играат двата дерби надпревари. Брегалница гостува кај тимот на Саса во Македонска Каменица, а второпласираната екипа на Баби ќе гостува кај расположениот во последно време за игра тимот на Рударот Пробиштип.